Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштитата на животната средина и природата ќе расправа по седум точки од дневниот ред, на кои секако приоритет ќе им се даде на програмата за дополнување на програмата за изработка на урбанистички планови на подрачјето на општината Кочани за 2015 година. Комисијата за статут и прописи ќе расправа по иницијативата за дополнување на деловникот на Советот на општината Кочани, а Комисијата за здравство и социјална работа ќе расправа по четири точки на дневниот ред, меѓу кои и по информацијата за безбедност на храната на подрачјето на општина Кочани во минатата година и информацијата за малолетничката деликвенција на подрачјето на општина Кочани. Седница ќе одржи и Комисијата за мандатни прашања, избори и именувања со единствена точка на дневен ред, предлог решение за формирање комисија за деловник. Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој ќе расправа по предлог одлуката за користење финансиски средства од постојаната и тековна резерва во буџетот на општина Кочани за оваа календарска година, како и по предлог одлуката за давање на користење простории во сопственост на општина Кочани на Министерството за труд и социјална политика без надоместок. На седницата на Комисијата за култура, образование и спорт и права на децата ќе бидат, меѓу другото, разгледани извештаите за успехот и работењето на општинските основни и средни училишта за првото полугодие од учебната 2014-2015 година, давање мислење на програмите за екскурзии на основните училишта Раде Кратовче, Крсте Петков Мисирков и Свети Кирил и Методи, како и по извештајот за работењето на јавната општинска установа Библиотека Искра Кочани за минатата година и програмата за работа во 2015 година. На седницата на Комисијата за земјоделие ќе се расправа по информацијата во врска со планот за наводнувањето на подрачјето на општина Кочани и по информацијата за субвенциите во земјоделието на подрачјето на општина Кочани за минатата 2014 година.